По случаен избор, пристапивме на десетина пресуди на Управниот суд. Сите почнуваа со зборовите: „Во името на граѓаните на Република Северна Македонија“. Како тогаш токму во пресудата со која се поништува изборот на Елизабета Дуковска за уставна судика ги нема овие зборови? Криптовалутите како имот на функционери. Кеш. Како другаче? Во менувачница и со дивизи вие да појдете, нема на сметка да ви ги префрлат денарите. Можна ли е регулација? Невладин мониторинг на остварувањето на владините ветувања. Тимот истражувач идентификувал 139 ветувања во владината програма. Досега за исполнети ги сметаат 18. Тоа значи дека идејата за клинички во Скопје сепак не е на пауза? Не е на пауза. Со кои пари, кога и каде би се градел?